Она што јас можам да го кажам, педагошката служба инаку е орган во состав на министерството, во кој што голем дел од надлежностите токму во делот на несоодветно однесување, советување на родители припаѓаат токму на овој орган. Она како опција која што министерството ја овозможи во делот на она што го пред малку дискутираше Сашко со директорката, кој го пријавува насилството, има еден портал достапен на секој, пријави насилство, кој што е на некој начин администриран од страна на министерството, каде што психолози и соодветни лица практично можат и стојат на располагање на секој оној кој што имал одредени несакани појави, имал одредено насилство, било која форма, во рамки на училиштето. За жал, ова појава денес станува актуелна, самиот термин булинг станува доста актуелен во нашето општество и ние доколку го игнорираме, не значи дека го решаваме. Колку сериозно е сватено тоа, говори фактот дека еве од денес на платформата ЕНР е поставен еден нов закон за педагошка служба, во кој што е голем дел е опфатено токму ова, советување на родители, формирање на мрежа на психолози, стручни соработници кои што на национално ниво би асистирали, би давале поддршка како на останатите колеги, така и на секој оној кој што има одредена нешто да пријави.